Идејата на мој воздух беше токму тоа, да се подигне свеста кај граѓаните дека не само тоа што е загадено надвор, туку е енормно загадено. И целата идеја беше да се потикне не само тоа што да се информирани, туку и да преземат акција, почнувајќи од себе, а понатаму и од властите, да се подобри квалитетот на воздухот. Јас сум студент кој што имам студирано во Холандија и преку тој пат стапи во контакт со холандската амбасада и тие навистина искочија во пресек, помагајќи и финансиски и логистички на мој воздух како проект да се развие понатаму и да опати што е можно повеќе граѓани. Мислам дека холандската амбасада е прекрасен партнер. Од аспект дека Холандија како земја се залага многу за животната средина, вклучувајќи точаци и ветерници, и на истиот начин функционира холандската амбасада во Македонија, каде што помага да се обидува да помогнат во проекти кои што се залагаат за животната средина и да се подобри светот во кој што живееме тука.